Македонските одбојкари го загубија третиот натпревар во ранките на А групата и тоа Данска со резултатот 3:0 по сетови, 25:21, 25:23 и 26:24 и по која Данска изби на првото место на табелата. Во вториот меч селекцијата на Израел го победи Кипар со резултат 3:0 во сетови. Турнирот се одржа во спортската сала Парк во Струмици. Сега селекциите на Македонија, Данска, Израел и Кипар се селат во Шлагелсе во Данска, каде што ќе се одржи вториот турнир, а во рамките на Сабрената лига на Европа. Без оглед на резултатите, нашата селекција ќе игра во Final Four од едноставна причина што ќе биде домакин и на финалниот турнир кој ќе се одржи повторно во Струмица. Како и да е, овие надпревари се користи за нашите одбојкари со цел за одржување на надпреварувачкиот карактер, како и достигнување на врвна форма пред дршавачките надпревари.